Важно е Република Македонија да има позитивен економски раст, а нормално е владата и Народната банка да имаат различни позиции околу прашањето колкав ќе биде истиот, изјави денес министерот за финансии Зоран Ставрески. Во неговата, како и во изјавата на гувернерот Богов, се истакнува дека најголем дел од работите ќе зависат од состојбите во европската економија. Во денешни времиња нема фиксни работи, мора да се биде адаптабилен, да се биде флексибилен во однос на случувањата во европската економија и бидејќи таму состојбите се менуваат многу често и има работи што не може да се предвидат, значено е носителите на економската политика во секое време да имаат резервни варијанти и инструменти за прилагодување на сопствените политики. Владата на Република Македонија ќе биде разумна и рационална во тој дел и доколку има потреба, ќе се прилагодува и буџетската политика, соопшти Ставрески. Тој потенцираше дека со високото ниво на капитални инвестиции, како и со поддршката на малите и средни претпријатија, со ниски камати, како и со 130 милиони евра, ќе можеме да оствариме солиден економски раст.